Јагнињата од Радовишко стојат неоткупени. Сточарите велат бадијала се трудат и работат цела година, за на крај да не можат да добијат некој денар. До месец март најголем дел од јагнињата веќе требаше да бидат продадени, ама во пракса тие сѐ уште не се. Јагнињата веќе пораснаа, па сѐ помалку се бараат, а дополнително цената на жива мера од 220 до 230 денари по килограм, што е далеку од исплатливо. Имаме 500 овце, чуваме, ама немамо откуп, нема. Само мачиме. Јагнето не купуваат големи и мало немаме, 15 кило, 20 кило јагне нема, што ништо не фаќа пари, а ние мачиме. Министеро треба да пушти тоа кланица да приватни да продадеме. Ако продадеме приватни и нема субвенција, викат. Тоа да пушти, ние дека сакаме там да продадеме. А има купувачи до 300 динара купуваат. А овие сега 220, 230 и големите ич не кит. Затоа ние мора да продадеме овците. За јагнето откупо никако. Смрт за сточарството. Што мислат нашите овие министери, јас не знам. Јас сум од 13 година сточар. Тука Радовишкото општина, меѓу првите сточари сум јас. До од 600 сега намалиме. Помалку овци имаме. Бидејќи а ќе биде, де ќе биде, од година година се се излажуваме, така ќе биде, вака ќе биде. И јагнето оваа година ич не сме задоволни. Тутуно иде 500 динара, јагнето јас не памтам да било од јагне поскап тутун. Оти јас сум, кажах, нели, од време сточар, не памтам јас тоа, сега и 2 кила јагне, 1 кило тутун. Слабо, слабо. Јагнето пораснаа, нема откуп, не земат. Оти? Нема, се не кажуваат. И рече, дека ќе зем тие јагнета, и рече, така. Макотрпна работа, скапа храна, а млекото се продава по цена од 60 денари за литар. Волната од овците никој повеќе не ја бара, а идентична е ситуацијата и со сирењето. Токму затоа од 6000 овци во село Коџалија Радовишко пред неколку години, денеска има едва 1500. А по храната, концентрати и така натаму, а ние не можеме да продадеме јагнијата, мака теглиме. И имаме доста нервирација од таа стока. Колку пари е жива мера јагнето? Јагнето 230 викат, така слушам. И за тоа и не дојдат да зимат. За 230 немаме. Ја дневно пет пати звонам на откупците, нема ги. Викат, те ќе видиме, ќе видиме, не знам што, така само ни малтретират. Млекото 60 динара, викат. 60 динара 1 кило млеко бива ли? Половин кило пиво 60 динара, а 1 кило млеко 60 динара. Тоа што музиме, тоа не се плати. Парно, ич да не музиме. И вуната, ич не купуваат вуната, да? Тоа истржеме, фрлиме надолу. Тоа за што работиме, јас не знаеме што работиме веќе. Сточарите бараат навремен откуп на јагниња со цел да продолжат да работат и во иднина и да имаат доволно јагнешко месо. Дополнително посочуваат дека цената на жива мера јагне треба да биде најмалку 300 денари. Сакаме малку да има повеќе цена, да имаме волја да работиме и повеќе години да работиме. Повеќе години да работиме, пребидејќи нема и што тераме од државата да има цена, да има откуп на време. Пред Велигден велат можеби откупот ќе биде зголемен, но јагнињата постојано растат и мора да се продадат, за да може и тие да имаат млеко и да произведуваат сирење и млечни производи.